На 3000 вакцини против COVID-19 има аплицирано 23-годишниот Стефан Мишовски од Скопје. Волонтирал на пунктот во салата Борис Трајковски од пред десетина дена е во Штипскиот регионален пункт. Стефан е студент на Факултетот за медицински науки на Штипскиот универзитет Гоце Делчев. Тоа е дел од 80-те студенти волонтери кои се желни за практична настава на пунктовите и да се вратат во амфитеатрите. Волонтерската работа пред се за мене значи една многу голема лекција во животот, поради тоа што најголемата плата во животот не е парична, туку е душевна и сепак на крајот од денот ние идеме сите дома, легнуваме и треба да спиеме мирно. Воедно ова за мене е на многу голема пракси за сите студенти од нашиот универзитет, и за ученици и професори, поради тоа што пандемија се случува еднаш на повеќе години, 100 години научно закажано. Едните лекари на пунктот ставаат вакцини, внесуваат податоци како администратори и ги советуваат пациентите по имунизацијата. На пунктот поминуваат околу 7 часа. Иако имаат испити, тие не изостануваат од работните обврски. Конкретно, јас спремам моментално испит, се што се сака се успева. Идеме 6 до 7 часа, дур се раздужиме, дур ги исчистиме работните места и слично, но сепак, се што се прави за човеково добро, мислам дека дава мотив за уште повеќе и повеќе да се вложиме во она што го изучуваме. Секој ден овде учам, се надевам дека ќе научам многу нови работи. Имам секако колеги постари од 3-та, 4-та, 5-та и 6-та година. Можам да учам многу работи од нив, секако опти од лекарите, од медицинските сестри, од целокупниот персонал. Студентите од Штипскиот универзитет волонтираат на пунктовите во Штип, Кавадарци, Битола и Куманова. На пунктот во Штип дневно се ангажирани 50 лекари, медицински сестри од здравствениот дом, клиничка болница, како и студентите волонтери на Црвен крст, вработени во општина Штип, припадници на арама и на полицијата. Досега на пунктов се имунизирани околу 13.000 граѓани од Штипскиот и Струмичкиот регион, а од понеделник се очекува да стартува имунизацијата на вработените во приватниот сектор.